прашам тоа, што мислиш ти, кои се според тебе топ три епизоди, без разлика на гостин, без разлика на, според тебе, кои ти се нај, јас не мора да се најгледани. По критериум ќе гледам муабет. Значи, единствен критериум ќе ми биде како течел муабетот. Така. Топ 1, искрено. Мислиш топ 3? Топ 3. Прво од 3 да почнам. Па од 3 почни, шо? Или па од 1, како сакаш. Од 3. Јас би кажал трета дека е global warming. Да? Затоа што многу добро се разви муабетот и се внесовме у муабетот, заборавивме колку време, мислевме дека има поминато поише од тоа што е уствари епизодата. Да. Зашто ако помтиш, ти мислеше дека е над саат, уствари испадна многу под саат, ама нема врска. Малце имавме. Ми го скрати мене муабетот. Да, не, не. Затоа што јас се внесов многу, сакавме да продолжиме, ама Здравје, следна епизода, ја оставам на тебе цела епизода и да зборам, да зборам, да зборам. Па види, јас можам да надопунам, меѓутоа ако имаш ти поише да кажеш од мене. Ќе ја дам Холандија, ќе ги земам Малдиви и Венеција и Гринланд. Што за Холандија? А, за Холандија, за Па global warming. Аха, нели дека се качува нивото, да. Се качува нивото на вода, се спушта земјиште. Па, искрено не сум читал толку многу, ама Ти за Холандија читај, ја ќе читам за сите други. Може така нешто да направиме. Молдавија кажав, не Молдавија, Малдиви. Малдиви, Малдиви, не Молдавија. Мислам дека кажав Молдавија, не знам. Молдавија кажа, мислам, да. Малдиви, да. Знаат, но Си кажува Молдавија. Да, Молдавија нешто преска читав и Молдавија. Е, Молдавија. За другите, за Гринланд, што се топи за света. Ма да не влагаме. Тоа ми е, мислам дека. Да, да, може да. Според муабет, тоа ми е топ 3. Топ 2. Топ 2. Би рекол со Иван Ајнштајн. Да, затоа што ни тргна муабетот и со него. Да, и он беше зборлест и ние сме зборлести двајцата, така да, таа беше исто добра. Добро, поише е за гостин отколку што е за водителите. Да. И, ама мислам дека и ние си го кажавме. Е, сега, топ 1 би ја кажал само ради тоа што, значи, со Срки ни тргна муабетот и знаевме што збори, да, знаеш и он што збори, знаев и јас што зборам. Ја донекаде знаев. Сега тука доаѓаат и моменти на ти се свиѓа таа репрезентација, таа репрезентација не ти се свиѓа, можеби кажавме некои чудни работи за гледачите. Кажавме може некои чудни работи за гледачите. Па пример, не знам, дека тој ќе заврши прв, овој втор, овие ќе ги тепаат од тие. Ама добро, тоа ние не го знаевме пред тоа, од кај Да, но можеби некој, затоа можеби, затоа кажувам дека можеби некои работи ги кажавме според вкус, можеби некои според реални работи. Ама испаднавме на крај управо, дека Англија, Шпанија. Нели финалето така беше, ако да текнува. Англија, Германија, мислам. Англија, Германија. Па добро, Англија дека Германија, ама Германија, Шпанија нешто полуфинале беше, така. Полуфинале, да. Тука негде топ 4. Ама за Англија погодивме дека е до полуфинале. Дека стигна. Топ 4 ги погодивме. Да, да. Затоа што беа Англија, Франција. Ама по место не ги погодивме. Не ги погодивме по место, ама Англија, Франција кажавме. Final Four, кои беа, ги погодивме. И Шпанија, Германија кажавме, мислам. Да, да, да. И а искочи Шпанија, Франција, Англија, со кој играше? Со Холандија. Со Холандија. Само Холандија не ги погоди, технички. Да, да, само Холандија не ги погоди. Ама мислам дека тоа со Англија. Мислам дека тоа ми е најдобра епизода, ама кажам според критериум. Така, значи европското е прво, Иван Ајнштајн второ и третото е Global Warming. Да, според критериумот тој. Ако гледаме други критериуми, можеби друг ранкинг ќе направам. Па добро, по вкус, еве, јас ако можам да кажам. По вкус ќе кажуваш или па по вкус, па не, види, и јас исто муабетот ми е интересен, затоа што која поента имаше за онака. Нема поента да го правиме поента да го правиме ако нема муабет, да. Уф, па види, многу тешко за мене лично, затоа што јас кога обично правам видеа и, добро, подкастот не е видеа, ама обично кога правев видеа, нели, на претходниот канал, сите видеа ми беа омилени, без разлика дали сите ми се некако, не можам да речам дека едното е подобро од другото. Ама ако морам, би ја ставил дефинитивно, еве, од трето ако почнеме. Од трето, искрено, би ја ставил со Пустиот остров, затоа што како тема беше многу интересна за зборење, особено мене ми беше интересна и самиот муабет некако ме вовлече да кажам некои работи што не ми текнаа претходно. Така да, дефинитивно, трето место ми е островот. Второ место, се мислам меѓу две, дали да бидат едното прво или второ. Се слагам за Иван Ајнштајн, топ 2 дека е дефинитивно, сега дали го ставам прво или второ. Ај нека биде Иван Ајнштајн прво место. Добро. А Втората епизода, мислам дека ќе биде томата. Томата? Дефинитивно, да, да. Затоа што Ради контроверзиите. Па, да, бе, муабетот течеше многу, многу добро. Муабетот, ама тоа е затоа што се знаам јас со него и ти се знаеш. Па, исто многу. Да. Јас да не кажувам, цел живот се знам. Да, да, да. Значи, не правам преференции дека некој е подобар од другиот или од третиот, ама овие, ако морам да ги ставам на скала, значи така ќе биде. Прва Иван Енштајн, втора ќе биде Томато и трета ние. Третата ние. Да, односно островот епизодата, да.